Во ова вклучување разговараме за измените на Законот за безбедност во патниот сообраќај со претседателот на Републичкиот совет за безбедност во патниот сообраќај, господинот Стаменковски. Разговараме за тоа кои се најголемите измени кои ќе ги донесе законот и како тие ќе влијаат врз подобрување на состојбата со сообраќајот кај нас. Добар ден, господин Стаменковски. Новите измени на Законот за безбедност во сообраќајот треба да донесат голем број на промени од обуката на возачите, учесниците во сообраќајот и сообраќајните правила. Колку овие измени ќе допринесат да се подобри состојбата со сообраќајот кај нас? Токму така, новиот закон за безбедност во сообраќајот на патиштата денеска е официјално на седница на собрание. Се надевам дека наскоро ќе имаме нов изменет закон за безбедност во сообраќајот на патиштата. Истиот резултат на еден подолгорочен процес на изработка преку кој што Министерството за внатрешни работи се консултираше со сите засегнати страни, односно со сите оние кои што може да дадат својот придонес во подобрување на ова законско решение. Како такво кажавте дека предвидува низа измени и промени кои што имаат за цел да го напредат, односно да го подобрат и да подигнат безбедноста во сообраќајот. Како најзначајни во овој момент од аспект на подигнување на безбедноста во сообраќајот ќе напоменам она одредба со која што се зголемуваат делот на казните за возење со голема брзина, односно со брзина над дозволеното. Кога сме кај брзината за возење, односно ограничувањето на брзината, важно е да се напомене дека законот предвидува и намалување на горната граница на дозволена брзина за возење од 60 км/ч на 50 км, тоа е во урбани средини. Овие две одредби се за поздравување од проста причина што статистиката и фактите говорат дека токму брзината, односно непочитувањето на брзината на сообраќајните правила е една од најчестите причини за сообраќајни несреќи и за загуба на човечки животи. Како посебно важно во овој момент ќе го истакнеме она одредба од законот која што предвидува задолжително потреба на детското седиште во автомобилите. Се надевам дека најголемиот дел од родителите кои што не следат во момент ќе се сложат со мене заради тоа што ова е законско решение кое што ќе ги заштити децата во сообраќајот. Статистиките исто така покажуваат дека за жал летото кое што е позади нас изгубивме голем број на детски животи и со тоа ќе се придонесе за заштита на децата во сообраќајот. Законот предвидува и посебен третман, односно посебни санкции кај оние возила кај кои што ќе се забележи дека управуваат со своето моторно возило под зголемено количество на алкохол, па така полицијата може да го задржи возачот одреден временски период се со цел тој да стане способен да учествува во сообраќајот. За посебно поздравување се и оние измени во законот кои што се насочени кон унапредување, односно контрола и регулација на работата на автошколите и испитните центри. Јас се надевам дека на таков начин ќе се подобри обуката за идните возачи и со тоа ќе се воведе дополнително регулација на нивната работа. Така, деновиве се води дебата за тоа што е потребно да се направи за да се подобри ситуацијата со сообраќајот, за особено да се заштитат пешаците и велосипедистите. Каков е ставот на Републичкиот совет во однос на ова прашање? Светската практика говори дека истата таа пресликана во Република Македонија говори дека за безбеден сообраќај, односно за посигурни улици, многу е важно придоносот, односно влијанието на секој поединец во сообраќајот и токму тоа е основата, односно главната цел на која што се заснова втората национална стратегија за унапредување на безбедноста во сообраќајот на патиштата на Република Македонија, која што беше усвоена на крајот на минатата година. Републичкиот совет во овој момент активно работи на на целите на токму таа национална стратегија. Националната стратегија вели дека секоја институција треба поединечно да се го дава доприносот за унапредување на безбедноста во сообраќајот и безбедни патишта и со помош на жртви можеме да направиме да постигнеме само на таков начин доколку сите институции заеднички работат, но клучна е улогата на поединецот, заради тоа што секој поединец преку сопственото однесување и преку примерот кој што го дава во сообраќајот ја гради таа една општа слика за сообраќајот. Во оваа прилика сакам да апелирам случувањата поврзани со безбедноста во сообраќајот и со загубата на човечки животи да не се поврзуваат со политиката. Заради тоа што загубата на човечки живот е болна тема и за семејството, но и голема загуба за општеството и за целата држава и многу е лошо кога таквите теми се остваруваат се употребуваат за остварување на одредени политички цели. Светот се поклонува и ги поздравува иницијативите, големите глобални иницијативи кои што на креативни начини сакаат да направат одредени промени за подигнување на безбедноста во сообраќајот.
Јас еве апелирам до сите учесници во сообраќајот преку својот собствен пример, преку собственото однесување да го дадат примерот како ние треба да се однесуваме во сообраќајот, а со тоа заедно се обидеме да изградиме побезбедни улици во државата. Што според вас е потребно да се направи за да се заштитат пешаците и велосипедистите како најранлива категорија учесници во сообраќајот? Дали е потребно да се постават копчиња за пешаците, да се стимулира употребата на велосипедите како превозно средство, но и зголемени казни за оние кои возат под дејство на алкохол и наркотици, и колку едукацијата и кампањите ја променуваат свеста кај граѓаните и учесниците во сообраќајот? Токму така, Републичкиот совет за безбедност со сообраќајот на патиштата во изминатиот период на овој момент реализира најразлични кампањи кои што имаат за цел подигнување на безбедноста во сообраќајот, кај токму овие ранливи категории учесници во сообраќајот. Во ранливи категории спаѓаат и пешаци и велосипедисти. Но за да ви одговорам што е потребно да се направи, ќе повторам она што го кажавме пред неколку дена заедно со градоначалникот Коце Тарановски. Градот Скопје за жал е еден од градовите во Република Македонија кој што бележи голема бројка на жртви во сообраќајни несреќи, и спецификата и динамиката на сообраќајот е токму таа причина поради која што таа бројка е токава голема. Ние на тој координативен состанок кој што беше токму наменет за таа цел, изнаоѓање на решенија и мерки кои што во престојниот период ќе придонесат за подигнување на безбедноста во сообраќајот, изготвивме еден акцијски план за унапредување на безбедноста во сообраќајот на патиштата во главниот град. Во тој акцијски план сопствени обврски си имаат сите надлежни институции, ние како Републички совет, но и градот Скопје и Министерството за внатрешни работи. Согласно акцијскиот план, Министерството за внатрешни работи се зема за обврска да ги зајакне полициските контроли на сообраќајниците во главниот град. Тоа на моје големо задоволство можам да заклучам дека веќе се случува на улиците во Скопје. Градот Скопје се обврза да направи одредени инфраструктурни зафати, односно подобрување на сообраќајната сигнализација. Заеднички се земавме за обврска да направиме една мапа на црни точки кои што ќе им послужат на возачите повнимателно и поодговорно да учествуваат во сообраќајот. Едукацијата се продолжува. Пред некое време ја најавивме кампањата за посета на основните училишта. Како што кажав претходно, кампањите тековни се продолжуваат, и мој личен став, но и став на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата е дека само со еден координиран и заеднички пристап, со многу кампањи, со многу едукација, но и со многу домашно воспитување култура и со давање собствен пример во сообраќајот може да направиме на улиците да бидат побезбедни, а и со тоа и помалку жртви да има на нив. Ви благодарам многу за разговор. Александар, како што ги слушнавме измените на законот и како тие ќе допринесат за подобрување на состојбата со сообраќајот во Скопје и во Македонија, апелираме уште еднаш дека сите учесници во сообраќајот треба да бидат совесни, да ги почитуваат правилата и за да допринесеме да се намали бројот на сообраќајни несреќи, особено оние со човечки жртви.